Апелациониот суд Скопје ја зголеми затворската казна за Васил Јованов на 13 години по сообраќајната несреќа во која животот го загуби 22-годишната Фросина Кулакова. Судот ја уважи жалбата на Основното јавно обвинителство Скопје и ја одби жалбата на обвинетиот, со што правостепената пресуда е преиначена во делот на казната. Апелациониот суд Скопје во интерес на јавноста и медиумите информира дека постапувајќи по кривичниот предмет КЖ 696/25 по одржана јавна седница на 6.10.2025 година, а по спроведено советување и гласање на нејавен дел од седницата на ден 27.10.2025 година, донесе пресуда со која ја уважи жалбата на Основното јавно обвинителство Скопје и ја одби како неоснована жалбата на обвинетиот В.Ј. од Скопје. Јованов претходно беше осуден на 12 години затвор за кривично дело тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, а со одлуката на апелација казната е зголемена за една година. Инаку, несреќата се случи во јануари годинава на булеварот Партизански одреди во Скопје.